Дедовите прасиња. Тројца мали патници денеска го оставија селото зад себе и тргнаа по белиот пат кон полето. Тоа беа трите дедови прасиња, три братчиња. Првото бело, второто црно, а третото шарено. Може би веќе дедото ги следи нашите стапалки. Брзаа трите дедови прасиња, брзаа трите братчиња, брзаа не свртувајќи се назад. Ама светкаше ножот на сонцето, рече Белчо, дури искри летаа. Ете тоа ти е квик и готово, потврди Арапчо. Да бегаме, побргу да бегаме, ги потера Шарко. 12 мали ноџиња ги оставаа своите траги врз мекиот пат, не мислејќи никогаш веќе да се вратат во кочината. Навлегоа во полето. Беше лето. И земјата гори, и каменот гори. Покрај патот во една нива со бостан плашило. Уху! Плашилото ги размавта рачиштата. Каде така? Бегаме од нашиот дедо, рече Белчо. Има голем блескав нож, додаде Арапчо. Може би ке неко квик? Кна Шарко, ама плашилото го прекина. Јас ве прашувам каде ке одите? Па, кру, некаде каде што нема нож, рекоа трите братчиња. Интересно, рече плашилото, и мене веќе ми здодеа овде. Цело лето се печам на ова сонце, ми изгоре грбот, главата ми се исуши. Главата му беше од тиква. Ки ми изгниат нозете од стојање на едно место. Дали би сакале и мене да ме земете со вас? Зарем и ти се плашиш од нешто? Се зачудија прасињата. Не, јас не се плашам од ништо, само сакам да патувам. Сакам да прошетам со вас, рече плашилото. Гледам весело друштво, си велам со овие нема да ми биде лошо, а секако дека за нешто ќе ви се најдам. Дојди, едногласно рекоа прасињата и тргнаа. Сега станаа четворица. Сонцето прежигна. Гори земјата под нозе, а нашите патници се потат. Уф, уморно се јави Белчо. Изгорев. Туф, потврди Арапчо, од горештина веќе не гледам. Груф, не можам веќе вака, заклучи Шарко. Плашилото се нурка по нив и шепоти. Не, она му има поток. Појдете, разладете се во студената вода, јас ќе ве чувам. Трите братчиња не чекаа повторно да им се спомне зборот вода. Тие истрчаа до потокот и се плеснаа во вирчето. Туку не сакаш ли? Одненадаш ау, од зад капините се јави волчи глас. Тој беше многу гладен, им рече. Сладо кручек, нема што, 3 братчиња, 3 залачиња, ајде бројам до 3, излегувајте. Ама и од волкот има посилни на овој свет, и тој што беше посилен од волкот викна. Стој, 3 чекори назад од моето весело друштво. Прасињата се изморени, нека си отпочинат и нека се разладат. Кој си ти, толку смел јунаку? Зачудено праша волкот. Јас сум Парталко. А колку години имаш, побратиме, те гледам, мошне ненов ми изгледаш, рече волкот. Дедо ми има 77, а јас не знам колку години имам, одговори Парталко. А велиш дедо ти, а? Се заинтересира волкот. Аха, токму така реков, потврди Парталко. Па што? Ко со увиот разбојник скрцна со забите. Ништо особено, рамнодушно рече Парталко. Тоа е ловец, има пушка. Со неа ги поздравува сите скитници и грабачи како тебе. Да свирнам ли да дојде или сам ке си одиш? Виде, не виде, волкот си ја свитка опашката под стомак и се мушна во паприте. Прасињата, преродени излегоа од потокот, се врткаа околу Парталко и благородно кртеа. Ако не беше ти, рече Белко, сивовлакнестиот разбојник Зап немаше да остави од нас. Колку само вакве си испратил досега, самофално шушна Парталко и важно погледна кон небото. По чистото небесно гумно, едно по едно се трупаа мали црни облачиња. Тие се фаќаа рака за рака, се претопуваа едно со друго и станаа еден, ама огромен црн облак. Загина сонцето, се стемни. Наоколу стана тихо и страшно. Само лисијата на врбите се дошепнуваа. Ке врне. Леле,
квикна Арапчо, за каде сме сега? Одеднаш облаците ги расцепи светол долг нож. Потоа грмна. Свршивме, отидовме, писна Шарко. Спасувај непријателе Парталко, замоли Белчо. Тргаа налево, свртија надесно и одеднаш слушнаа тропот на воденични камења. Ајде во воденицата, предложи Парталко, додека да минја луѓата, ќе се засолниме под сушина. Веселото, но сега исплашено друштво се најде пред воденичната врата. Тука застанаа скамените од чудо. На прагот седеше дедо им со брашносани мустаки и брада. Меѓу два герда на жолтеникави заби димеше старото дабово луле. Па ова е мојот дедо, се зарадува Парталко. Во воденицата? Никако, рече Белчо. Сигурно ножот го крие зад грб, додаде Арапчо. Да бегаме браќа додека не е доцна, квикна Шарко. Парталко не умееше да размислува. Главата му беше полна со суви семки, а семките можат само да никнат. Но затоа пак беше бестрашен јунак. Ајде по мене, им свика тоа на дедовите прасиња. Еден ден одење одовде има дабова гора, зарем не би можеле да се скриеме во неа? Таму, прашаа братчињата. А што има таму? Па дабови желати, им одговори Парталко, највкусна храна за вас. Предлогот ти е сосем на место, рече Белчо. Ние сме согласни, додаде Арапчо. Да не губиме време, ги потера Шарко. Води не таму, другар Парталко. Дождот престана, сонцето пак ја плисна својата златна срма по бескрајното поле. Трите мали прасиња, заедно со плашливото Партако, тргнаа по патот еден ден одење што води во Дабовата гора.